Неколку стотици километри ја делат 12-годишната Јована Трајчевска до нејзиното училиште. Патувањето од Ресен до Скопје и назад е нејзино секојдневие, бидејќи не може да ја следи наставата во училиштето во нејзиниот град. Уште кога била мала, Јована го изгубила видот на двете очи, па затоа единствените книги кои може да ги чита се оние на Брајово писмо, а тие и се најдостапни во Државното училиште за деца и младенци со оштетен вид Димитар Влахов. Незините соученици во Скопска Кисела вода се од различна возраст, но смета дека тоа не им пречи да другаруваат и да градат со живот. Нашата соговорничка вели дека треба да се испечатат повеќе книги со Брајово писмо, за да може лицата со оштетен вид да читаат и светска литература. Значи, литературата за лицата со оштетен вид на Брајево писмо е многу, многу редка. Чи, треба се испечатат повеќе книги. Сеќа се добивме донација, ни донираше чи државата на Брајево писмо, ама сепак тоа е малце и треба што можам повеќе се печатат, затоа што стварно нас тоа не достига. Своите желби и копнажи пак, Јована најдобро ги изразува преку проза и поезија. Љубовта кон семејството, пријателите и татковината, таа веќе ги преточила на хартија. На своите 12 години, таа веќе е автор на стихозбирката насловена Тајните на моето срце, а во моментот подготвува и нова книга. Па најчесто мојата стихозбирка Тајните на моето срце, значи дава моите желби и копнежи. Желбата и копнежу да прогледам, да терчам бескрајно. Потоа за моите миленичиња, за љубовта кон татковината, мајката, наставничката, сестрата. Оваа тинејџерка не дозволува оштетениот вид да биде пречка за да го прави тоа што го сака. Таа ужива во музиката, па свири пијано, но и хармоника. Веќе сонува да биде позната пианистка и да држи свои концерти. Слободното време исто така си го пополнува играјки шах, зашто веќе освоила и награда. Значи, им препорачувам, иако имат попречености, че да не запира, затоа што тука не запира животот. И тие ќе функционират, и тие ќе живеат. Значи, јас сме еден пример, значи, се трудам, живеам, давам напор од себе, значи, нека се трудат. Видат, тоа што имаат оштетен вид, нека не им биде никаква пречка во животот. Што е визија твоја, што би сакала да бидеш по професија во животот? Чи по професија би сакала многу да бидам пианистка, позната пианистка, значи да одржувам концерти, тоа ми е еден голем копнеш, една голема желба и мислам дека би се остварило тоа, затоа што аз наистина многу добро свирам клавир, така ми е ласничката што не обучува по клавир, имам петка и се трудам повеќе од тоа што може, значи максимално. Со оваа порака, Јована и незиното семејство ја испратија екипата на Канал 77, која ја даде подарок во рамките на акцијата «Дедо Мраз, сакам нешто да ти кажам».